за миг, ќе дојде, пак ќе мине. Тетовскиот пејач Амир Ибраимовски сними видеозапис за песната „Јака на збор“. Спотот е снимен од Ин продукција, за истиот беа ангажирани два професионални модела. Снимен е во познат тетовски ресторан, а идејата за овој видеозапис била на неговиот татко, познатиот фолк пејач Ибуш Ибраимовски. Песната е нов производ на Алекс Петковски, композицијата, аранжманот на Дамир Имери, текстот е на Милан Коса, спонтано дојде до целата соработка, а уште поспонтано до спотот. Јас имав два професионални модела, едниот е наш тетовец Драган Стојчевски и Емилија. Ин продукција го снимаше спотот, се снимаше кај нас исто у Брвеница у Електра Гарден. Сега имаше таму четворица или пет души што снимаа, што не знам кои функции ги вршеа. Таму голем тим беше. Голем тим професионалци, за шест-седум дена ми ја дадоа цел проект готов. Спотовите се навистина значајни за промовирање на песните, смета Амир. Во моментов е значајно за, значи, YouTube да е здрав и жив, бидејќи нема доволно застапен простор за нашата музика во нашата држава. Така да, сигурно е значајно да направиш спот. Сигурно ќе бидеш попопуларен, сигурно ќе добиеш на, нели, гледаност, на работа, обем на работа, така да мора да се работи. Мора да се. И јас до вчера терав како што терав, али сега сватив дека мора да се вложи. По спотот за песната „Јака на збор“, Амир најавува уште еден спот кој ќе биде готов кон крајот на годинава. Скршени сни, дали тагуваш по времето со ме?